што е можно побрзо да се формира експертска влада, апелира првиот човек на Демократскиот сојуз Павле Трајанов, поработната средба со холандскиот амбасадор Валтер Пломп. Трајанов вели дека нивните барања се реформи во судскиот систем и медиумите, системот на безбедност и прочистување на избирачкиот список. Сметав дека и во разговорите, но за мене поважно, во реформските определби што ќе се дефинират или програмата на влада што ќе биде дефинирана, да бидат прифатени идеите на граѓанскиот сектор кој што излегува со сосема чисти кристални ставови, но и на другите политички партии. Председателката на Демократската обнова на Македонија Лилјана Поповска вели дека е необходно сите партии да бидат дел од преговорите, затоа што според неа досегашниот формат во преговорите е 3:1. Поповска истекна дека за да имаат успех преговорите во Пржино треба да бидат вклучени сите партии за баланс во преговарањето. Значи, во секој случај тоа преодна транзициона влада која што треба да не однесе до создавање услови во Македонија за фери демократски избори. Бидејќи има широки фронтови кои што се борат за тие промени, потребно е сите тие да учествуваат и во таа преодна влада. На тој начин ќе се постигне поголема ефикасност и поголема гаранција за сите дека ќе се создадат фери демократски услови. И движењето БЕСА смета дека треба да се формира нова експертска влада. Мислиме дека е добро да се консултираат и невладините организации како и другите политички субјекти за да се најде што подобро решение за Македонија и сметаме дека една експертска влада е најдоброто решение за излез од кризата. Таа влада би направила попис и би ги организирала следните избори било кога. Фазлиу додаде дека овие заклучоци се во согласност со внатрешните интереси на државата и со консултациите направени со меѓународната заедница.